Рече се 3000 странски мигранти ќе бидат сместени во прифатни кампови кои италијанските власти ќе ги градат во Албанија. Ова го најави лидерите на Албанија и Италија со подпишување на договорот за соработка. Според нив, договорот има за цел јакнење на соработката во управување со миграцијските текови од третите земји. Но што всушност содржи овој договор? Членот 3 од договорот предвидува дека Италија ќе користи подрешна албанска територија за воспоставување на прифатните центри. Италија ќе уплати 16,5 милиони евра на посебна сметка на албанскиот трезор како аванс. Според договорот, управувањето и останатите трошоци и финансии се на товар на италијанската држава, додека Албанија ќе пружа само полициска услуга. Со договорот е предвидено сите легални мигранти кои ќе бидат фатени на отворено море за да стигнат во Италија, да бидат сместени во Албанија додека не добијат одговор на нивното барање за азил. Прифатните кампови ќе бидат изградени во Шенген и Лежа. Договорот секако предизвика многу реакции. Дел изразија позитивно мислење за овој договор, додека други остро реагира против камповите. Ma sta da finita tu ni caprite inglesi greco italiani oh mi detto ne kina ni atie a vernato sti kina sa me bodot me prit shalla nani man zoti i mavi za un gjith fmit e mi kam jasht tash 30 vjet na kan prit e ash ni oguri mir na i tu i ka taku shqipnis Шипниси тој и катаку, да хани фјолт мир. Жителите на Шенген го искажа незадоволството и излегува да протестират на улиците. Дирама е ка бор габим, тој лој марвеше че ка бор, не шпресојм че моста ратификој. Тим ка презеду пред нацел, рефуджатет че нука нас лиде ме Шиприн, а тој е рефуджатет е Италис, јан на дед на тюре, јан хал на тюре. Од друга страна, управниот орган на пристаништето Шенген го поздрави договорот. Vëm u tregon që ne jemi gati që t'ju japim edhe ne ndihmesin tonë si qeveri, si vend dhe kjo do të thotë që tregon se mikpritja e shqiptarëve nuk është vetëm me fjalë, por është edhe me vepra. Aktivistite za čovjekovi prava velat deka je humano da se pomogne vo ovakvi slučaj, no deka Albanija ne može da gi reši svetskite probleme. Ne kemi një obligi moral me ja hap derën kudo që vjen te ne dhe është në nevoj. Mirë po nuk kemi një obligim moral për me zgjidhë problemet e gjithë botës. Договор остана тема и во дневната политика. Опозицијата во Албанија најави дека ќе побара интерпелација за ова прашање, додека опозицијските партии во Италија беа погласни. Италијанската пратеничка од редовите на движењето 5 звезди, Лаура Ферара, договорот го пиша како исмејување на граѓаните на Италија од страна на премиерката Мелони. Иако Рама и Мелони договорот го пишаа како европски, Европската комисија побара подетални информации во врска со договорот кој го подпишаа официјален Рим и Тирана. За договорот за прифаќање мигранти не е известена ниту агенцијата на Обединетите нации за бегалци.